Ajmo. Здраво на сите девојки и дечиња. Добре дошто во најаката фамилија во Скопје. Ајде поширо, што се дешава денес? Ако сте гледале на вести, полицијскиот час од денес ќе почне на сила од 9 сат. Така, пошто немам што друго да правам овде кој дојам, пошто што ги праше у Скопје, на глупо ништо нема да праш. Си дојав у дојрам и многу ми е сега јако. Има две работи може да се десат, а може и три. Така да ви обавезно на почетокот на видеото стават лайк, ставате субскрайб, за да бидеме најака фамилија во Скопје, ај пошироко. А добре, лайк и субскрайб. Тоа ќе го да се глупираш, пошто Скопје на глупа не можеш ништо да правиш, с бесна фамилија си дојдов у дојран, се бањав, се сликав, ово, оно, и ред други работи што можеш да ги правиш овдека. Ама, не ви докажам за тие три работи што може да се десат. Како прво, се наѓам во шума, еве. Се наѓам во шума и пошто саатот е 6:29, значи рачунате 6:29, а од доле од приземје на Дојран до тука има зададени некои 20 минути. И сега се наѓам у шумата у Дојран. Така да ако дојде некое диво животно да ме скасапи, да не ме жалите. Така ондека има кој провали, ондека има провали. И таму нече ни да се вози, пошто ако возиш има динг, да летнеш, ама нема двезе. И никаде без маска. Кој сме памет, памет не сме. Добра кико, не се пали секе бобина во вред. Ева ги крапите. Леле видео крапата, брат, поголема моја тиднина. Така да си пешачам, си газам. Се е топ, така да, ало, сабскрайб, ките утопам. А знаете, јас што смислам, ако дојде на некој диво животно, ја ќе ми дојде прасвац. Добре ќе биде, брат. Значи, ви кажам кои се за трите работи. Трите работи се, што ќе не стемне и ќе не изаврне. Можна е да нафати полицијски час, а можна и на мене да ме фати некој диво животно, пошто не се кема нака сигурен. Ама, пошто ми се полни адреналинот од душата, затоа ќе правам екзибиции денес. Пошто ми се полни адреналинот овдека од душата, затоа ќе се правам екзибиција, пошто јас сум едностаната момче. Иначе, кога ќе отидам во Скопје, ќе се жижам, пошто брада имам, коси имам, барам да заличам на човек. Ондека има уште едни крапи, ама не би се качало, пошто сега, не знам да ви демонстрирам. Ако се качи вака на крапа, и крапата кога каменијата паѓа. За да не направам белја во обществото, ќе видам паметен, да. Иначе уранец, си носам се и свашта, еве ми уранецот. Си носам вода, си носам полнач, си носам слушалки, си носам дрипот, си носам маска, бе, све живо диво носам. Ама проблемот што е? Проблемот е, ако не заврне, ако не фати политички час, и најавно туристички ќе биде, ако дојде тука животно, пошто се наѓам на планинскост. А како името на местово? Местово? А? Ридојран. Шо, кола иде? Абе, не дречете така, не ме плашете. Ридојран. Значи, името кажи ми? Вила Марија. Вила Марија. А како се викува местово деко? Брдото на Дојран? Да. Лелео. А ми сме увехтели све с улице у Мерцедес Бенц. Лелео. Да живам у Дојран, секој ден можам да го правам ова. Само ме нема, заборави ме, себе да ти дам. Си избори, брат. Душа нема. Озбилино. Не знам шо ми е денес. Ми треба да се качим на некоја висока крапа, пошто од ние крапи се гледат цел Дојран и езерото. Вау! Секој која ќе мислите да го скачувате водно, која мислите дека ќе е стасвете до врв, и после ќе сватите дека не можете ни до пола, ама луѓе што не спали од прв пат, успели од сто пат. Да. Да. Ама, иде газ, иде да дуга. Вие сте тие што ме мотивирате, вие сте тие што ми давате поддршка. Иде газ. Да. Ау, брат, носа ме заболе. Живме кај сотека, ќе кампувам денес.
Jako NLO, NLO, vyjde dolů stále. Ova města mi je plná galáma, stále vypříte se sám v rydva. Evo, kde se já to vyhledal, nech ulej větkoš. Tak dá. Počítal jsem za službou, da si postavím, vrmu sám na sebe, i na mojte družstva, tak dá. Ostaňte mi v odobrazání. Srgen Velikdan, srgný prázdnici. Zmija, kaleba. A, sigurno. Dobro, nemoj. A do sljedeće video, se gledam v naravna prilika. Stasav me. A do sljedeće video. Pis. Brrrr. Rekao da ga ima kućinja. Ribe ti smakat. Ćao. Ama gini se sreće sa vam kućinja. Aj čao.